Dobro večer, dragi moji. Dobro dojdete v Makedoniju. I ova večer, isto ladna kako i prethodna, v prethodnote izdanje na Makedoniju. Ама вечерва баш и токму заради тоа, ја сакам да ве поканам да останете со нас, затоа што имаме за соговорник или гостин на Македонијум и човек со кого ќе споделиме мисли, кој ми се чини дека многу подобро од сите нас заедно ги знае македонските приказни, кажува подкрепени со факти и резултати од собствени истражувања. Минатиот циклус на Македонијум го завршивме со него. Тој беше гостин во Македонија по повод посетата на кралската делегација од Хунза, како што рече да се види, дошол од Германија, дури да си го види својот крал. Сега е повторно во Македонија и повторно ја користиме приликата да го поканиме на програма во живо, затоа што е неисцрпен извор на насоки, совети и укази за сите оние што тргнале по патот на пронаоѓање себе си, а го прават јадрото на оние луѓе што јас сакам да ги нарекувам македонисти. Значи, за македонизмот вечерва ќе продолжиме со господинот Христо Поповски до Македонија. Ново. А добро дојдовте во Македониум. За гледачите, Христо Поповски е еден од, да речам, првите носители на авангардната македонистичка мисла за нашиве простори. И Деновиве се инспирирав точно со едно од неговите поранешни дела и трудови, заедно со Пандове Костурски, да го споменеме и негова оваа прилика, уште далечната 2000-та. Ми се чини објавивте една книга што и денес може да биде Библија за македонизмот. Значи, една ваша или наша историја за Александар Македонски, се вика Александар Македонски, македонизам. Македонизам, да. Македонизам, тоа е многу важно, зашто тоа ќе биде една причина повеќе со задоволство да слушаме се што ќе имате да кажете вечерва во овој Македонија. Јас ви благодарам што ме поканавте. Од се срце ја примив вашата порака и многу ме радува што сум денеска тука. Да, јас ќе повторам и уште еднаш, не знам дали јавно или нејавно сум рекла, меѓутоа, вие сте еден од оние личности кои професионално сакав да ги пронајдам, сакав да направам интервју, разговор со нив, да се архивира, нели сето тоа во некоја моја лична документација, а и документација на оваа македонска јавност, за тоа кои луѓе биле најголемите визионери, може би кога станува збор за македонизмот и Македонија и нас и ние самите македонците. Значи, вие изнесувате такви теории кои се резултат на, верувам, многу години истражување. Господинот Христо Поповски живее во Германија, да повториме уште еднаш. Каде живеете, господине Поповски? А јас сум во Диселдорф, во Германија. Таму сум веќе 40 години. И сте колекционер на собирам, се што е поврзано со Македонија. Собирам што е со Македонија. Ме интересира и оно све што ќе најдам пишувам. Прво сите материјали ги запишувам, па правам од нив книги и помагам доста македонци, мои пријатели кои се занимаваат со македонизмот. Да. Така да успеавме доста заедно со Ангелина Марко, со Пандел Костурски. Еве сега и имав прилика и чест ми е да му помогнам на мојот пријател Васил Илјов, кој ме замоли една книга да му набавам, кој тој многу се интересира се за од господинот Пиете, кој 1897 година имаше издадена една книга на француски. Ливонези, тој Васил Илјов го најде најстарото писмо, го прочита, а меѓутоа не ги материјали од неговата работа, така да се ја денеска пред една недела му набавив таа книга и му ги испратив сите материјали. И многу ме израдува што тој кој му се јавив кој дојде во Македонија, му кам, јас се навагам се во Македонија, би сакал да се видим и он ми ка, ти не знаеш што си направил.
ти си ми испратил материјал, вика, што јас, вика, денеска седам на компјутер, ги зголемувам буквите, ги читам старите писма, стари по 13.000 години, си ја полнам душата, вика, со радост, толку сум задоволен, вика, ти не можеш да се замислиш, вика, кој задоволство е тоа за мене. Ево, и денеска ја бев со него заедно, бевме до Гевгелија, и си правихме ради тоа разговор, тоа, вика, ќе биде атомска бомба во научниот свет. Значи, старо писмо, 13.000 години, македонско. Со македонско писмо, со македонски мисли, све македонско. Значи, не може никој на земјинова топка нас да не ја порекне, да каже нешто за македонците. Тоа е. И разговараме на оваа на тема. Особено ме интересира, бидејќи доаѓаш од Германија, како таму на западот горе гледаат на наше водереѓе и ова што ни се случува во моментов. Има ли некакви пројави на разбирање на проблемот суштински или ова само дел од некаква тековна политика која еден просечен германец ја преживува и не, многу не би се замарал со политиката... разни историски теми, може би? Политиката германска е тоа европска политика, нали? Европа. Меѓутоа, тие да сакаа нас да не земат во Европа, Грција немаше да им спречи. Меѓутоа, изгледа дека и Европа нешто заинтересирана е, ради баш овие историски факти што постојат за Македонија, дека сакат изгледа баш они, ќе им биде многу тешко да менуваат историјата што ја напишале, како што тие до сега ја пишува и изфалсифицирале, ќе треба да обнова целата. Тоа се милиони и милиони тони книги, ќе треба да ги фрлат, да ги запалат и да пишуваат наново целата историја. А тоа ќе отвори голема работа за сите овие печатници што треба да печатат нови книги. Така да, изгледа тука лежи проблемот со Македонија, ја мислам. Сакаме да веруваме или барем пласираме понекогаш една таква благо кажано тенденција да секој човек почне да размислува, нели тргнувајќи од себе, а после и на едно колективно ниво, дека може би е дојдено времето за ревитирање на некои вистини. Тоа се покажува со самиот факт што вистините се излегуваат како од испукан раз водата, нели, на разни полиња, во разни аспекти, како резултат на разни научни истражувања. Јас сакам на почетокот на емисијава да ве поканам заедно да го погледнем уште еден од фрагментите или одбраните моменти од кралската посета на кунзите во Македонија летово, затоа што и покрај тоа што тоа беше поводот да се запознаеме. Останавме должни. Мене ми направи големо задоволство. Останавме должни на нашите гледачи за видео моменти и видео записи кои што не може да ги проследат еве се до новото издание на Македонијум. Да. Аристо рече, јас дојдов да си го видам кралот и да. Дојде. Па видите, мене многу ме одушеви тоа, јас си го видов кралот. Тоа за мене е као лек на рана кој ќе ставиш. Ја оно се тоа што сум го читал, што сум толку труд вложил со години. Замислите вие да читате нонстоп за Македонија. Тоа не е еден ден, не е два. Јас вечето се занимавам со Македонија, легнувам и станувам со нејас. Ќе биде интересно пред да го видиме инсертот, бидејќи да. Читајќи твојата книга Македонизмот, значи видов фотографии од Хунза, видов дека ти ги спомнуваш уште 2000-та, 2000-тата. Да. Јас бев таму 2005-та, сега сме 2008-ма. Да. Значи, се изненади. Се изненади во смисла дека нели сето тоа што еве денеска се барат начини да се пласира како наша летна патетична бајка практично е резултат на една фактичка состојба. И многу би сакала исто така веднаш и на почетокот да кажам дека разговарајќи со човек како вас, навистина ми станува непристојно да коментирам нешто што е резултат нели на една моментална состојба, како јавно мислење, пласирање, нели преку медиумите, преку колумните. Меѓутоа, дозволете ми само да си се доискажам, зашто навистина и јас еве долго време го чекав почнувањето на овој Македонијум, за да можеме да искоментираме некој.
Протестот наречен Македонизам, јас го спомнав во 2005-та прв пат, не познавајќи те. Сега си овде и заедно можеме да разговараме на процесот за протестот Македонизам. Ајде да одиме, бидејќи не дојдоа на Петровден, како што се сеќавате. Да. Ден спроти Петровден, практично, на 11 јули, на 12 веќе беше голем македонски празник и беше сусема нормално да ги однесеме некаде каде што ќе дојдат во допир со обичниот македонец на празничен ден. Ги однесовме во црквата Свети Апостол Павле во Ѓорче Петров и... Јас мислам дека за Македонија најголем достиг е што Национал географик пишуваше за твоите патишествија со царот, со кралот нашот. Да. Од ханзите. Да. Тоа е, мислам, цел свет дозна за нас. Благодарам на... А тоа благодарање на вас. Укажувањето, да. И на вашата екипа која тоа го возможи. Така. Благодарам на укажување и навистина мислам дека кога ќе добиете убав третман од надвор и она како ве посматраат од некои повисоки нивоа, тогаш сите овие патетики што ги спомнавме пред малку паѓаат во вода. Да погледнеме ние некои убави моменти од нивната посета и да се подсетиме малку на Литово и целата возвишена атмосфера што можевме да си ја приредиме на нашите намачени македонски души. Па, надам.
И секогаш многу се радувам на овие навраќања на оно што се случи летово. Меѓутоа, време е да се продолжи понатаму. Се затвори еден круг, време е за нов и за ново ниво, како што е и во нашава комуникација и во Македонијум, бившиот и сегашниот, нели? Оно што сакам да го започнам како тема и да го разговараме непрекинато до крајот на денешната емисија, да го искористиме вашето присуство во Македонија, е нешто што го сретнав и во книга, како ваша идеја за нешто ти, како ваша теорија, а всушност се некакви постулати врз кои се заснова македонизмот. Значи, ајде за гледачите, бидејќи навистина ова е некаков за сите нас ќе биде својвиден убрзан курс по македонизам. Значи, бидете популярни да ни објасните во што се состоеле главните постулати на македонската филозофија и што значело да се биде македонец. Па видите, во тоа време, во прошлата емисија кој бевме, кажавме дека на македонскиот полуостров немало никој осим македонците. Така. И со довегањето на Божиот син Александар Македонски, неговиот татко имал план Македонија, сите македонски племиња да ги обедини и да направи еднош за секогаш една голема македонска држава. Поради тоа што македонците од билење на голем простор, македонското царство се протегало од Атлантикот, па до се до Урал и до Африка и Мала Азија. Е, сега овие сите племиња што на тие простори се навогели, биле разштркани, пробал Филип II тие да ги обедини во едно и да го издигне македонизма, значи, као држава, као народ, као воедна. Македонците таа мок ја имали, ја поседувале, затоа што биле многу учени. Тие имале во тоа време, ако ги погледиме сите скулптури кои тие ги правеле, значи, уметници, значи, уметноста постоела, правеле накити невидени. Да. Тие имале огромни школи во царските палати, имале факултети во тоа време, имале разни академии со разни науки, со филозофија, со се што со лекарите, ако гледаме по полозата на Асклепиус, сите тие се го потекло од македонизмот. Тоа никој друг не го правил. Тоа е македонизма, значи Македонија со негови со незините граѓани кои тие тогаш во тоа време толку напредни биле и ние не може да мислиме дека човекот во тоа време бил глуп. Тој тие биле исто така, може и поинтелигентни од нас. Сакам да поразговараме за некои такви детали кои јас ги најдов таму. На пример, вие велите дека древните македонци, особено оние од времето на Александар и Филип, или околу тоа време, знаеле за 118-тиот степен. Тоа е еден многу, видите, многу важен податок. Може би вие за нашите гледачи да објасните па зошто е важен 118-тиот степен. Дека броевите биле арапски. Може некој да не лажи, ама не е тачно. Затоа што без да се знае броевите не може да се рачуна. Македонците знаеле да рачунат. Значи тие во тоа време биле толку совршени, па се занимавале со атомо, со физика. Објаснете ни ова за степенот 100-тиот и што всушност тоа значи. Па видите 180-тиот степен тоа е триаголник кој се наоѓа во 180 степени, така? И сега со него тие знале да израчунат се на земјинава топка, што сакале можеле да израчунат. И тоа е таа математиката, ние што викаме, например, било што да градиш денеска, било која куќа да градиш, без него не можеш да направиш ништо. И затоа тие биле, знаеле да градат куќи, знаеле да прават патишта, знаеле да прават се што им било потребно. Друго нешто што е многу важно за древното македонско кралство, а и за нашата историја, берајќи за себе се, нели, може би податокот дека Македонија, во Македонија никогаш немало робови, нели? И Македонија не била робовладетелско уредувана.
се засновала на некои сосема други принципи, многу похумани, дури од некои денешни, нели, уредувања и системи што ги познаваме во денешниот современ свет. Па македонците не држеле робови. Македонците имале пари, биле богати, поседувале земјиште, земјиштето го обработувале работници, тие ги плакале за пари. Значи, системот што денес го имаме на светот, потекнува од Македонија. Тоа е темел на сите други обшества на земјинава топка. Така да, во тоа време македонците не држеле робови. Они, ако воделе војни, и ако заробиле некого, тој бил казненик. Тие биле по казна, биле во затвор ставени и морале да обработуват за стаја казна нешто да работат. Так. Како и денес, кога што се однесуваат затворите. Тоа е истиот систем. Така да Македонија прво била богата затоа што имала многу рудници. Во втори, во новата книга, во второто издание, имаме ставено карта на која постојат на македонскиот полуостров. Ке ги видите сите златни рудници кои се наоѓаат тамо. Значи Македонија од тамо го црпела златото и од тамо таа била богата. И затоа таа имала школи, градела патишта, имала ова, била јако богата. Таа имала све можно што посакала на пребродови градела, па е опремила фалангата со најново оружје да биде здрава. Може ли да ве прекинам на кратко и да ве прашам што мислите за елементи од македонизмот кои се и до ден денес присутни во на пример христијанската религија? Па видите, значи, сакам да ве прашам, дали е религијата, тоа значи дека и тогаш се верувало во еден бог, како што кажуваат старите записи, нели, исто како и сега? Видите, наравно дека македонците скроз векови имале повише жанствени. И ти некои си верувале во тој, во тој, во тој, например, Дионис, Херакле, Александар, подоцна до овога Александар, па негова инкарнација е Исус Христос. Значи, да, вие имате таа теорија. Александар, јас така верувам, ако Александар македонски доаѓа, тој е единствениот бог во кој тие македонците на земјата веруваат. Оние што верувале во некој си друг бог, тие биле тие баш така персијанците кои го напаѓале Александар. И на неговиот пат кој тој требал да го измени од Македонија до Индија, во придружба му дала Македонија, му даде 40.000 војска да го чува Божиот син, царот македонски. И овие што верувале во нешто друго, го напаѓале Божиот син, сакале да го убијат, да? И затоа доаѓало до војни. Таквите средби меѓу Персија и Македонија се случуваат, али во секоја битка Александар извојува победа и затоа тој станува конф, а воедно почнува сите да веруваат дека тој е Богот, дека стварно е Божиот син, кој дошол на земјава да им помогне. Ајмо, уште малку да го изразговараме ова, зашто е многу важен сегмент. Особено ако сте прочитале така некоја литература. Види Александар во тоа време во школи, немало дете кој не знаело да чита и да пише. Да, меѓутоа он е Александар е третиран за да биде тоа што е и со една страшна духовна школа и духовен тренинг со ангажирање на најголемите авторитети, да речем, кога станува збор за духовноста, египетски свештеници и така натаму. Погледнете... Се со цел да ја разбере позицијата на човек визави Бога и на оној момент кога тој самиот ќе се одлучи да стане Бог на земјата. Па видите, имаме напис на еден кој пише сам со Бога Египет. Сум. Да. Значи, сам со Бога бил. Значи, пазите, со Бог, он збор боговите. Кажу дека со Бога е. Значи, има леден. Зборите за 7000 години пред нашата ера. 7000 години пред нашата ера. Значи, на македонците во тоа верували. Сега, овие што прикажува дека имало повише богови и така натака, тоа е митологијата македонска. А верувањето е сигурно нешто друго, што ти е директ во тоа време, која се случува тој случај со Александар, дека ти е го верувале, од и секаде во написи пишува дека тој е Бог. Јас верувам дека Александар бил единствениот Бог во тоа време во кој македонците верувале, дека тој трнал од Македонија да се
да го видат неговите македонци низ целото македонско на целата таа територија на којто идеот и македонците рековме беа на целото Средоземје расширени так. И он иде поколението да си го види да се прикаже како Бог. Так. Да, да им каже. Да, да им објасниме на гледачите малку само за таа теорија, бидејќи вие исто многу интересна. Значи, според таа ваша теорија, вие зборите за два периода и две епохи на македонизмот. Пред потопот и по потопот. Не е случано дека Исус Христос е со 33 години умира како и Александар. Тука? 33 години се, не? И многу други работи, и многу други работи се ударуваат со Исус Христос и Александар. Разбираш, тоа е нешто има тука заедничко, јас не знам што точно, али си има науки некои кои тоа ќе го проучат во иднина, ќе се знае. Важно е дека вие сте ги собрале сите можни информации кои може да бидат нели драгоцени при истражување од ваков тип, да речем. Има малку една теорија таму која не знам дали би сакала сега да ни објасните, ама мене многу ме интересира за поставувањето на македонецот спрема Бога и според она што вие велите го има во секој скиптар на македонските цареви, вклучувајќи го и на Александар. Тој хелиоцентричен и не знам каков систем што асоцира на некаква енергия. Комуникација со космосот. Па видите, сега се кажува дека тој во шкипторот кој го држал во рака, била и сила во него. Јас верувам дека тој шкиптор бил по правило ласер, со кој во тоа време изгледа дека македонците, затоа што има и повеќе објаснување, треба да размислуваме зашто еден камен кој е најден во Македонија или на друго место е така прецизно исечен, а во тоа време знаеме дека нема машини кои денеска каменот така го сечат, да е така равно исечен во коцка, што денеска не може ни една машина да го исече. Например, се еден пријател ми покажуваше од дивите копачи кои копаат некаде, тие се спуштиле под некој тунел, влегле во една просторија, чист камен, четвртаста коцка, вика, така, вика, не може. Па не може никој да има од огромен, масивен гранит, камен, вика тоа, не може. Од нези има пак тунел, вика, влагаме во друга, иста таква соба, вика, исто е направена, и слегнуваме уште подоле, вика, уште една таква, вика, соба има, вика. И кој знае што има уште подоле, вика, си сплашивме, вика, се вративме назад. Значи, нешто има у Македонија. И тоа на Беласица кажува. Ова се обично приказни да аналоги што успеале да влезат толку длабоко. Имам слушано доста приказни за по Македонија, по Беласица и дека за подземниот град знам од луѓе што ми се јавуваат. Јас не можам да кажам и телефонираат. Сум бил во подземниот град. Така, познавајќи ве како македонисти. Да, оти знаат дека по книгите ми се јавуваат. Дека го знаат каде е подземниот град на Македонија. А тоа е опишен и во стари книги. Дека постои. Па, некои вакви приказни останува, може би, се уште не дошло време, кажем, иако Македонија е неоткриено подрачје, би рекла, кога станува збор за историјата, па и светската, ако сакаме така да ги презентираме работите. И ако е дојдено време, нели, за ревидирање на историјата. Македонија на секој километар има грач. На секој километар, не знам дали ги знаете античките карти на Македонија, кои се од римско време цртани, кои ќе погледнете на неј, все се градче до градче до градче. Така. Ако тие карти ги кријат, не ги покажуваат, веќином ги сечат, ќе видите, доаѓа до Македонија и ја нема картата понатака или оттаму, али ги има негде се навоѓаат. Тоа тешко може да ги добиеш, ама ги има. И така да се знае секое место кај се локациите на секој град. Да. Во Македонија има толку работа за археолози, да дојдат сите археолози од целиот свет овдека, да копаат, нема да успеат све да ископаат. Толку материјал има. А под земјата на Македонија се навоѓаат неведени работи. Так. Тек ќе треба да испитува. Вие само самите лично не знаете колку материјали, колку артефакти по цела Европа се навоѓаат во музеите на овој свет. Так. Така да,
има илјадници статуи кои се милионски вредни. Една може да вреди 100 до 200, 500 милиони. Македонија само да си ги побара, да ги вратат од тие не се на никого, него тие се чисто македонски. Тие не припаѓаат нити на римјаните, нити на грците, туку на македонците. И они да си ги побарат, ние македонците само тоа можеме да живеме. Накид. Ма нема што нема по музеиве, ако излезете да, да видите, тој ќе се зграните гледав, што материјали има. Има таква слична кампања Египет, како држава води веројатно во последно време, затоа што можам да проследам преку кабловските канали, no, дека еден од врвните археолози египетски се ставил на чело на едно такво тело или институт, ќе оди по светот и ќе враќа назад египетските блага. Тогаш помислив на Македонија, колку ли ние би требало да враќаме или ќе тргнеме ли некогаш, ако тргнеме? Па види, ма, и оние што се во Египет, еден дел се египетски, ама так, се знае од кој дел се так, македонски. Так. Така ние имаме право исто на тоа богатство. Да. Добро, и тие самите се согласуваат, нели? Во оној период на Птоломеите, јасно им е приказната, дека па, тоа е една историја што е Мала подобува. Азија, Турција. Да. Да. Турција има невидено, па вие зашто мислите Турција држи Европа? Квика е, таа не се наваѓа во Европа, се наваѓа во Мала Азија. Ама ја држа Турција кај себе, зашто? Зашто целата таа територија до 1250 година Васил II, македонскиот цар, владееше тамо. До 1453 година беше Константин. Таа е поплочена со македонски артефакти. Па цела Турција, сите градови и села тамо се македонски имиња. Само не знаете вие да ги читате, ама јас и други кои се занимаваме со тоа, ние тоа го читаме без проблеми. Така да вие денеска годите во Турција, ќе најдете цели села македонци, уште ден денеска тамо живеат. Си зборуваат македонски, никош не излегли од Турска, тамо се роди. Ама тие не знаат ни еден друг јазик освен македонски. 6 милиона македонци има во Турција. Ние сме еден мал дел од државата. Ама сме распас. Така. А да не збориме тие што се во Ханзите и таму во Индија што има уште. Да, до крајот на светот што било јас. Што мојата царица, кралица ми рече, вика, да се сретнеме, вика, друг пат, кај мене, вика, оти таа од Индија доаѓа и вика, да се најдеме таму, вика, да ве однесем кај моите македонци. Така. Да, дури меѓу другото ми кажа дека еден цел дел од нивната фамилија пред 600 години отишол во Кина, така да и во кинаската страна сега велат кога ќе дојдете, ќе ве однесеме и таму, близко се, да видите дека тоа е нешто си постои за среќа, нели? И сите сигнали укажале, иако после 23 века, на едно своевидно тек да се испитува, уште сите поврзување. Така. Одиме ние сега со едно Македониум интермецо, да ве одмориме малку, па се враќаме после со вториот блок на разговор во студиово на важни македонистички теми со господин Христо Поповски. Меѓу другото го имате искоментирано и оној символ на вечноста, што всушност повторно го поврзувате со некакви хелиоцентрични модели на прикажување на космосот и светот. И велите, сте забележали исто така дека го има само овде, и, а го има и на гробиштата кај хунзите и кај калашите. Значи, еден древномакедонски символ кој, еве за моје огромно задоволство, го употребивме во вистинска функција, може би. Кои од другите македонски символи или начин на перцепција на светот практично беше авангарден, може би, за наметнување како култура на живење на другите народи, одејќи кон исток. Затоа што е познато дека, нели, Александар ние, или според она што вие го велите исто така во книгата, одел да си го види народот, меѓу да одел и да сподели со нив она што македонците имале како вредностни системи, како критериуми на живење и како нешто што ги правело најблиску до Бога, може би, од планетава земја во тој момент. Видите, Александар Македонски во тоа време тие верувале во сонцето. Да. Затоа што без сонцето земинава топка не може да живе. Значи, тоа е логички да се размисли дека
Зашто тие верувале во сонцето? Ако сонцето го снема, земјава не постои више. Так. Така, тоа е да символ на сите древни цивилизации. Така, тие во да. Тоа време повеќе цивилизациите верувале во сонцето. Ние, како деца на сонцето, како на светлината, Александар Македонски, кој тргна на тој пат, тој со себе носил штитови на кои имал специјална руда ставено. И таа руда, чим ке светнало сонцето, и затоа он одел спрема сонцето. И сонцето кој ќе го осветли него, го враќа зракот, и другата, противниците се ослепени, тие не можат да гледаат више. Зборите за една руда од Македонија? Од Македонија, да. Та од Алшар? Да, Алшар, таа Алшар. Со таа руда тие ги победувале сите други војски. И се сонцето како символ кој бил на сите македонци. Зато ги навогеме и во Ханза и на други места по нашата македонска империја. Тори го најдохме на ковчегот на Филип II, како да. Символ на македонците. И тој фактички стана и символ на сите македонци во целиот свет. По него се препознаваме ние македонците. И Александар го носил на своите штитови. Се знае дека македонците доаѓаат, за да се препознаваат и во борбите кои се борат, дека позади тој штит стои и македонец. Еве, и до ден денешен го имаме се уште. Да, го имаме уште со наш символ. Затоа е нашата одговорност поголема на современиве македонци, дека мораме да зачуваме еден бренд кој ни е даден со раѓање и кој не сме во ситуација нели да го модифицираме, зашто уште малку сме тие што мрдаме овде во оваа Македонија, ваква каква што е. Нас ни кажува дека сме малци, ние сме многу. Меѓутоа, ние не можеме да се преброиме сите кај сме и што сме. Кажахме дека има овде целиот свет, дека ги има во Ханза, дека ги има во Индија, дека ги има негде во Тибет и така натака имало. И така, македонскиот корен, македонскиот ген е ни секаден из планета. И ние само не убедуваат некој дека нас не нема. Меѓутоа, каде год и да одите на друго место, одите во Египет, кажете дека сте македонец. Ке видите како ќе ве дочекаат тие луѓе. Одите на многу други места, во Индија и било каде. Ве со почет ќе ве дочекаат. Секаде на исток. Да. Сите се гордеат дека со македонец седат, разговараат. Веднаш го гледаш респектот од зборот Македонија. Да. Па Александар Македонски оставил голема трага на земјинава топка луѓе. Верувајте ми. Дека, не знам дали ви е познато, гледав една емисија, се изненадив самиот. Кога гледав на Хаити, дека улиците се на македонски имиња, дека луѓето македонски имиња носат. Беднете си, пратите луѓе да видат, да чујат. Добро, може ли да прашам едно конкретно прашање? Збориме сега за едно пласирање на нашата вистина во светот. Да. Онаква каква што вие и јас ја знаеме и сакаме, нели, да ја споделиме со некој друг. Меѓутоа, сте помислили некогаш зошто еден огромен дел и еден огромен процент од нашите сограѓани, денешниве современи македонци, веруваат во една сосема друга приказна, например, која нема врска со античките македонци? Па видите, детето се учи додека е мало. Значи, за да дознае својата вистина кој што е, требаш како дете уште од седмо одделение да почнеш од дома, треба мајка му да го учи. Али нас, пошто нас не требаше да бидеме македонци, пошто тие не буткаа во разни, како се вика, сојузи и така натака, во разни војни, не парчеа, не сечеа, што не ни правеа, само да не бидеме македонци поради името Македонија, затоа што некој направил врз нас македонците еден заговор, за да не снема од земјинава топка. Меѓутоа, ние, сепак со Божја помош, успеавме да преживееме сите овие напади над нас. Можете ли да од ова што го рековте да го дообјасниме уште оној дел кога велите сакаат да не нема? Зошто сакаат да не нема? Затоа, видете, вие морате да сватите, мене ми се чини дека тие кога дознале кои се македонците и Македонија, големите сили кои сакаат да владеат со светот, тие заплакале пред нашата историја.
тие морала да заплачат, тие не знаеле што да прават. Оти, она кога испитувајќи, кога виделе на сите овие простори дека се работи за македонската цивилизација, дошле до заклучок, ако сакат да владаат со народите, ќе мораат Македонија да уништат, не за да ја нема. И затоа почна со правење на вештачки држави. Затоа дојде до тоа да Македонија денеска се најде во една многу тешка ситуација за да се бори за своето име, за својот обстанак и така натака. Тоа, пазите, не е една борба, ние што мислиме дека ево сега се бориме за Македонија. Македонија сега се наоѓа во најтешката ситуација од целиот свој период на постоење. Меѓутоа, Македонија веќе 200 години се уништува. 200 години се води интензивна борба против македонизмот. Специјална војна, јас ја викам. Специјална војна се води против македонизмот 200 години. И секоја војна која ќе се случи на Балканот, Македонија страда, Македонија се дели, Македонија се помала, ќе биде македонците ќе гинат на првите борбени линии и уште што нема да ни се случи, уште борбата не е завршена околу нас. Ние мораме еднаш да сватиме пред светот и да им кажеме дека да не остават на мир, да си живееме како до сега што сме си живееле. Миролюбив народ, не сакаме на никого зло да му наме. Ние сме со Бога. Тие мора тоа да го знаат, мора да веруваат во нас, дека само со нас ќе може да пред Бога да се исперат. Секој кој што сака од нив да биде од Бога богословен, ќе мора да згазни во светата земја Македонија. Тоа ако не го направат, Господ еден ден ќе ги уништи на нив. Велите вие дека целата светска глобална историја има циклични промени што се случуваат на околу 2000 години, на секои 2000 години. Завршуваат ли некаде тие 2000 години според вас? Па треба 2008, за нас, современици. 2008 еден број, јас кога вака сум го проточнал, се работи за осмицата, за бројот 8. Тој 8 во светот некој по тој број работи. И ќе видиме дека на ние на 8 септември, ја мислам дека 8 септември прогласиме нашата независност, така? Да. Значи, многу работи се случуваат на 8, тоа се 2008 година, која најборбена ќе биде за Македонија, за незиниот обстанок. Ако успееме до 2008 година да преживееме оваа година, до крајот на годината, не знам како, не знам што ќе правиме, дали нашите политичари и така натака, дека ќе мораме оваа година да издржиме под најстрашните депресии да сме, ќе мораме да издржиме да не го промениме името. После тоа сите работи ќе се трнат по своја. Во тој случај имаме уште малце за издржување, еве сме крајот на 2008, дај Боже. Дај Боже, ја се плашам баш од овие, што викам уште малце, ама тоа пред крајот може да не се случи, затоа што јас предпоставам да некаде таму околу 24, 25, 26 да не објава дека името веќе го смениле. По моје веќе е сменато, се чува во некоја фиока, во тајните трезори на големите сатије, без нас да не прашаат, без ништо, дека тоа едноставно ќе го објават и ќе ни го сменат името на сила. Ајде да не веруваме во такви сценарија. Иако следниот пат, еве, точно ќе го прокоментираме во некоја наредна средба ова што го говорите денес. Да. Сега е време за вторите ЕПП пропагандни пораки од нашата телевизија. Па се враќаме во студиото. Го искористивме присуството на господинот Христо Поповски во Македонија да го слушнеме со уште некакви нови негови размислувања и коментари на некои нешта. За крај на овој Македонијум, бидејќи и онака и кратко сте тука, заминувате повторно за Германија, што е тоа што имате да кажете во врска со се она што ни се случува, како ваш совет? Обично, македонците што живеат надвор од оваа Македонија се секогаш малку повеќе советодавни, советодавно настроени како човек што гледа отстрана, нели? Што мислите дека треба да се прави? Па што треба да се прави? Видите, сега имаме голем притисок од цел свет ради името. Стварно ќе биде срамно ние да продолжиме да преговараме со грците за името. Затоа што
120 држави нас не признале под нашето уставно име. И сега пред овие држави ние преговараме со грците за нашето име. А тоа е стварно голема срамота за нас, македонците. И према тие држави што не признале, не е честно од нас. Ние, сега кога беше во Букурешт, грците ставија вето над македонското име, имавме право против тоа да се повлечеме од преговорите со Грција. Јас не знам зашто нашата македонска влада тоа не го направи. Целиот македонски народ се прашува на ово прашање. Јас слушав еден разговор, го пратев на телевизија разговорот она 100 дена од владата, и ко постави еден пратене, го постави таму прашањето баш ова, тие му одговараа се и се што, ба не за ова прашање никој не одговори. Го избегаваат прашањето да го одговорат. И сега ние се чудиме во каква ситуација ние се наоѓаме, нас не диктира Грција, а реков во прошлиот пат дека не е Грција, него тоа се работи за Енглеска и за Европа, која бара да си го смениме името. Па, слушате бе, луѓе, што е со нас, македонците? Дали сме ние болни или што е со нас? Па, ние сме си македонци. Ние сме најславната нација на земјинова топка. Па, ние не смееме ова да го направиме. Па е срам ни е ова. Срамота е да овакви работи правиме пред целиот свет. Па ни се смее цел свет. Замислете си, ние сакаме да си го смениме името. Некој сака да не го смени. Па не, не верувам дека е баш така, нели, испласирано сето тоа, дека ние сакаме да си го смениме името. Ние се разбира дека не сакаме, меѓутоа, за мене што мислите дека е конкретно најдобро? Како не сакаме? Не, ние, јас не сакам. Па никој македонец не сака, меѓутоа има луѓе во врвот кои тоа го прават. Иначе не би преговарале со нив. Меѓутоа се работи за една работа. Видете, македонците, 91-ва, на 8 септември, со референдум, го потврдија дека се изгласа сите за Република Македонија. И тоа само не република, него за Македонија, со еден единствен збор. Така. И тоа е запишено во Уставот на Македонија. И нема тоа право никој да го менува тоа име. Па тие по Уставот се бирани. Сите на власта што се на власт. По тој Устав се тие так бирани. Тие мора на тој Устав да му се и да се придржаваат. А тие се зборува за оно име во кое во Уставот стои да го менуваат. Не може така. Точно затоа и разговараме вака на овие теми, како од еден аспект неоптеретен дневно политички и неоптеретен... Видите се, ако случайно нешто направат насилно, тоа е, пазите, диктатура и тоа е, како да ви кажам, начин што не е демократски едно и на ваков начин не може да се постигне ништо во светот, тоа е фактички уцена. Некој да не оценува, ние да си го смениме, ќе влезете во, сакате да влезете во НАТО, во Европската Унија, или пак името. Тоа е уцена. А да, класична уцена. Меѓутоа, сега станува збор за сила и за правдина, нели? Да, ама луѓе што поставуваат уцена, не се разговара. Такви луѓе се затвараат, луѓе. Се ставаат во затвор. А не, че замисли, цел народ македонски некој го оценува. За да влеземе дали во НАТО и обидно. Јас, видите, не сум противник за да влеземе во НАТО. И сите сакаат да влезат во НАТО, и сите во Европската Унија. Меѓутоа, не е по цена на името. Името е свето. Апсолутно. Луѓето, тоа ни е од Бога дадено. Ние не можеме тоа да го бараме тоа. А не да направиме тука после, не дај Боже да го сменат името. По Македонија ќе настане хаос. Па што ви мислите дека ако ми ја земе некој душата мене? Па јас без душа како ќе живеам? Кој ќе ме спасува мене? Затоа е ова се што па се случува. Па јас душата ќе си ја барам. Затоа се ова што се случува е многу чудно и затоа ве прашувам како изгледа се тоа ако го гледате од дистанца, како што сте вие, на пример од Германија. И премиерот и преседателот да си подадат рака по прашање на националното питање, за некој да се обединат мора да има и да им кажат на светот јасно и гласно дека ние македонците неаме намера да си го смениме името по цена по тие по која тие барат и дека ние сме со светот заедно да се работуваме и понатака да живееме, али со нашето единствено име Македонија.
а не да да направат тука после тоа промена на името. Извини, ова само... порака нека биде не, за крај убавата. Промена на името кога направат може да дојде до голем немир во Македонија, да дестабилизира цел Балкан, да го дестабилизира цел Балкан, да дојде до може и до граѓанска војна овдека во Македонија. Тоа треба да се каже, затоа што немој да они да мислат дека македонците спијат. Македонците работат на тоа. Па нема никој името да го даде така. Што мислите вие? Ни ке спиеме, ке нас, ке не кола, така. Па нема да оставиме да не преброат грците колку сме на крајот, ке се истепаме меѓу себе. Што да направиме? Да се истепаме меѓу себе и грците после ке дојке не броат. Ги нема македонците. Свршивме работа. Гледам дека сте исто толку лути, ако не сте овде да ги преживувате сите овие нешта. Мазе сум темпераментен сега, извините, кој е за упрашање. Не, гледам дека тоа исто толку лут, колку и секој, да и секој македонец. Не сум само јас. Од овде, да, апсолутно ве разбирам. Седум дена патувам овде, ка сите се жалат. Што сте направили од државата? Сите без работа, немаат пари, гладни се. Гледам катастрофа е во Македонија. Кажувам оно што го слушам на улица од луѓе, од стари луѓе, од млади, сите се жалат што е со државата. Се како јас кој ќе дојдам од таму да се осеќам во мојата сакана држава. Затоа ретко доаѓате. Па не, ретко, да. Лево. Кажете ни ајде нешто, кажете ни нешто убаво за крај што подготвувате наредно. Па наредно јас секогаш ќе пишувам и ќе работам за Македонија, за доброто на македонците. Сега припремаме на друга книга за митологијата. Таа книга, таа е готова, сега на компјутерски обработуваме, се надам може да после нова година така некаде да излезе. Значи со, во новата година ќе настапиме со нејзи. А мене им името, ги фрлам сите и не работам више. Тоа ви најавувам. Не сакам да поверувам во ова што го зборувате. И дај да не ја завршуваме така емисијата, јас ќе ве очекувам со наредната книга. Па да, се радувам. Со наредната книга во Македонија. Сум многу потресен да ви кажам. Фактички не можам ни да пишувам више, нити можам да спијам, нити можам ништо. Болен сум, што се вика. Само ради тоа име. Не разбирам. Да си бидеме здрави и живи, да во некои идни времења разговараме за овие теми денешни вешуги. Драго ќе ми биде да мислиме понатака. Што ги збориме како за некоја далечна историја. Значи, поубави времење за Македонија и за македонецот. Таковина ќе иде напред, што да ѝ помогнеме проекти да прави. Има начини како да се помогне, има начини како Македонија да биде убава, како убаво да живеат нашите македонци, да се занимава со трговија, да не размислува за вакви работи, затоа што стварно ние сме го заслужиле во овој свет да живееме мирно. Во овој 21. Високо цивилизиран, развиен век. Драго ми е што бевте вечерва во Македониум и разменивме и мисли и емоции на тема Македонија. На гледачите да им посакаме пријатна вечер и да им кажеме дека ќе се видиме во понеделник во 21 часот.